Не знам дали сте приметиле дека кога гледаш политички кампањи, квалитетот на истите е значително нагоре. И така малце да се избања човекот од политичкиве кампањи, затоа што годинава политичкиве кампањи се едни од најлошите што биле до сега направени кај нас. Значи, ја волкава катастрофа од кампањи не сум видел од она видеоно на Милош Милјаковиќ, што е од Нови Сад, оној јутуберон, која се смееше, која се спрдачеше на лошите политички постери што ги има на Балканов. Е, па од тие сме сега полоши. Значи, буквално она какви има, за нас се збори тоа. Пичку матер. Пред се, значи, вака, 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 да се разјасниме. Политика, еве ти. Толку имам за политика да кажам, ме заболе курот и која партија, и што, и зашто, сите да си јебат мајката. Толку имам да кажам за политика, нит сум со некоја партија, нит сакам да бидам со некоја партија, и ако се прашувам ја, све на кур тоа се става. И така, за потребите на денешново видео, направив еден мал колаж, што би се рекло, со тоа кој што како има направено. Кој што кажав и прееска, значи, генерално кампањите годинава се катастрофа. Многу малце гледам телевизија, ама тоа што видов пред недела дена беа едни спотови, а сега се скроз други спотови. Има некоја свест кај партииве, се будат као такви и почнуваат да ги мењаат кампањите, гледаат каде не бива, каде бива, ама се нешто одат од лошо кон полошо, значи не, it's evolving just backwards. Знаеш, како беше последно што видов, да, ВМРО, нели, она дрон, лета, пусти, штури, семки, ебе, све. И после тоа гледаш реклама некоја со некоја технарица, па некои типографии се вртат, курче, нешто она као, дали е тоа реклама за журка, дали е реклама за, не знам, нова емисија, ама нашле некој темплејт готов, сврти го три-четири пати на страна, сврти го вака, напред го вака, иде одоздола, иде одозгора, оп, готово, смени го фонтот само, отиде рекламата. Мислам, знаеш, кон кого циљаш, бе, брат ми, кон кого циљаш, кого сакаш да фатиш ти? И одговорот е прилично yes. Што приметив? Интересна ствар. Е, ќе ги фатиме ВМРО, зашто прво се фативме ВМРО! И идеме. Орце. За физичкиот изглед, негова работа си, ја еве келјавам, гледаш, за нигде сум. Ама, баки да еве тоа патецот и шише го да му еба мајката. Сам нема врска. Најмал проблем е патецот у моментот за мене, зашто јас сум тука дизајнер и ја гледам дизајнерски само. Орце има шест постери, шест билборди различни направено, со шест различни дизајни. Тоа, па тоа нема ни у Београду, бе, брате. Што е, прво човек, потоа градоначалник. Еве го, значи, еве ти еден од Орце, еве втор од Орце. Пази, фонтот е исти, ама се друго е различно. Освен рачињата вака ставени, тука имаш позадинче со некое фейк сонце на слободата, што не знаел некој да го направи кој што треба сонцево. О, пичку матер. Тука е на црвено позадинче. Кај имаше, бе, некој друг видов? Имаше еден друг, да, како овој, као со сотир, само со Мицко. И цело време го зборам исто во сите видеа. Премногу дистракции ставате, бе, у тоа дизајните, бе. Што ви е проблемот, бе, луѓе? На што да се фокусирам прво на билбордов? На што? Ајде, објасни ми на што. На што? Значи, имаш чекмарк, имаш слоган, има уште еден чекмарк, има лого ВМРО, има Мицко, има сотир, има сотир, има деветка, има карпош, има лого, има чекмарк, има позадинче некој со некој лош блур. Како е? А, ајде, тури му блурот да ти е. Брат, кај да гледам, бе, кај да гледам? Значи, што прво да гледам? Еден, два, три, четири, пет. Динамиката како вика? Оп, оп, оп. Каков Мобиус стрип направивте, бе, дизајнеришта, бе? Каков Мобиус стрип извртевте све у пичку материну? Бог да fucking чува. Сега го се свртеме кај овие. СДСМ и коалицијата. Типографско решение, еве го и ова, е, конкретно, за ова решение ќе се фатиме прво. Типографски ова решение изгледа културно. Има убав кернинг. Така, убав кернинг е? Или не е убав? Чекај, чекај да измериме. Да, еве. Кур мој убав кернинг. Кур мој убав кернинг и овие исто. Ко петарда да пукнала меѓу заби и ви, како бе да ти, види бе, види бе, како бе пичка му мајчина бе. И после ќе викате не пцуј, како да не пцујам бе, види на што личи ова бе. Мало дете кој да го има правено да ти. Ајде, у курац да, ајде бе, бркајте работа. Ова не ми е јасно, ова не ми е јасно, значи на другиве постери као маđарско знаме да ти имам. Е, Маđарице млада. Ама добро, еве сега, да направиме паралела. Види. Паралела. Имаш еден, два, три, четири. Значи, так, так. Толку, fucking, значи, толку едноставно, толку едноставно треба да се направи. Чуму ти се овие говна, бе? Чуму, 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 чуму? Зашто? Зашто? Зашто го правите тоа? Зашто? Што ве чеша да ве почешам да ви ебем, матер да ви ебем? Ненормална, е, у пичку матер. Еве ги. Глеј, пази, три партии една до друга стаени. У коментар пиши кој постер, значи постер, не партија, не човек, не агенда, не видување. Кој постер највише ти се свиѓа? Да ги гледаме. На знам, на Кумановскиов, еј, овие не ги видов дали им се бе со, дали пишуваат асано кирилица, чекај ќе проверам се. Пробале, се потрудиле, не викам не, ама се гледа дека е бугарица фонтов, зашо гледај сега. Глеј го П-то, какво капаче има, глеј го Т-то какво капаче има. Ова капаче на Т, што се става одозгора, тоа се става на Ќ буквата. Ако веќе иде П-то вака, треба и Т-то да иде вака, бе, брат ми. А, нема врска, ај, бар го напишале кој што треба, не се Кока-кола, бе. Кој е друго? А, еве, пак, значи, еве, пак да се вратам сега. Не можевте, бе, ВМРО, поголем текст да ставите на билборд? Што не напишавте едно четиво да ти ебам? Да се биде човек, значи да се споделува и помага. Да бидеш тука, еден за друг. Брат ми, и овој билборд стои на Партизанска. Ма да, окей, да, на Партизанска е гужва, сите чекаат, ќе прочитаат све. До, good job, good job, good job, good job. Е, ова, Твитер партија. Ова, нит се, не се чита, не се разбира. И пак од лани, еве го. Исти, брат, со што ги сечете слике? Со што сечете слике, а море? И види го, види го ова, види го ова сега. Што е ова? Што е ова? Зашто? Чуму? Колку е тешко да му еба мајката? Запирката излегува надвор, не останува внатре. Запирката ја стаиш тука, надвор. Типографија е едно, значи фонтовите ги редиш. Знаците кои што, интерпункциски знаци кои што се користат, се надвор од тоа. И не можеш да направиш да биде жолто, што треба да биде, значи, истакнато, а да го правиш помало од све друго. Common fucking sense, толку треба, толку треба. Кој го правеше ова, бе? Кој го правеше ова? Нашол слика. Слоганот е „Мисли со твоја глава“. Па мислете и вие со ваша глава кога правите вакви глупости, бе, море. Дегени едни. Што е ова? Како, Ова не треба да се гледа. Ова не треба да се гледа. Ова, мисли со глава кога работиш, бе. Што ти е, бе, друже? Што, кој кур ти е да ти ебам? Види го, види. Мизерија, мизерија. Опа! Стевче, Стевовски, за Охрид. Контраст, бе, брат ми, контраст. Контраст. Кога сме кај контраст, еве, на другар ми од средно Дарко, што пишува тука? Објасни ми. Како може да ставиш бело на бело? Како? Како, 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 како? Какви очи имаш ти, бе, брат? Некој 8K Ultra HD ли очи имаш? Па што го направи ова да ти ебам, дизајнерот да ти ебам? Кај ви текнуваат, бе? Ка бе, со грзд да правев, ќе ги направев подобро. Со грз да ги правев, ќе ги направев. Тие се ненормални, бе, ненормални. Ова ми е искрено, искрено, ако више збориме искрено, овие, кој е, ЛДП ли бе, а? Моника. Браво. Овие имаат па најкултурен, кога ќе видиш, дизајн. Од сите, најкултурен дизајн. Малце влече на ВМРО, ама сите се так, мислам, пази. Колку културна типографија. Па ова е интересно, се зголемува, се здебелува нагоре. Градиентче пуштиле, малце нешто, динамика. Види како, види како е, види бе сечено бе, види бе како е исечено бе. Торте, Зашто личи на Ристо Пенов од Тему, братов? Нема врска, дај жив и здрав. Овие мислам дека имаат дефинитивно најдобра кампања, мислам, најдобра визуелна кампања. Пак, ова е само визуелна кампања. Исто така, Левица ме побара да им давам предлог дизајн. Е, каде ме, многу луѓе те предложија, сакаме да видиме од тебе дизајн. Ја као некој глуп реков, ајде, добро, ќе ви направам предлог дизајн. Добро ми рекоа, уствари, као ја ги прашав прво, буџет имате, не се скире за пари, пари имаме. Е, викам, добро, чим имате пари, ајде, окей. И, еве ги, ми пратија бриф, убав бриф ми пратија се. Ајде сега, сака лилјакова боја, не знам што му е на Апасиев со лилјаковата боја. Добро, живи, здрави. И направив две со лилјаково, едно лилјаково бело, едно бело лилјаково и едно црвено да биде баш левица, левица. И сега, под 45 степени нагоре, значи иде Скопје сега, тука имаш потоа да не биде доцна, името, зашто, нели, битно е во кој град се гласа и за кого се гласа, после му ја гледаш сликата. Така, еве ти пола постер слика, левица, па тука искача од левицава, од ова, од зраков нивни, искача поголем зрак, нешто, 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 5 минути работа, не е битно. Е, ми кажа, окей, нема, гајле, супер е, ни се свиѓа се, ама ќе идеме со друг. Вајда поевтин, појма немам, зашо ја им побарав некои пари. И ова е оној моментот кога бе ужива, имаме некој што ќе го направи за поевтино. И еве го поевтиното. Кај ви текна, бе? Кај ви текна, бе? Сега! Народот, сега! Сега! Кај ви текна, бе? И зошто у средина црвена звезда? Значи се, само тука имаш црвено и тука има малце црвено, тука, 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 тука. Зашто, бе, брат ми, бе? Зашто? И ова рачево позади ова за фистинг што е? Да, имаш, окей, има тука. Зашто тука, бе, брат? Што е работа? Глупости. Глупости. Еве го пак. Доста се сликаш со сите, бе, друже. Доста, бе, на секој постер сакаш да те има ко некоја снајка, некоја инфлуенсерка си станал да ти е. Кој е битен? За тебе гласаат? Не. За него треба да гласаат. Да ти. И тоа, пази, у прв план е, братов. Значи, он е напред. Башка, види го. Види го овој еџ. Еџај, брат ми, еџај само. И имињава стаени, колку да се рече, онака, ајде да напишеме кој е кој, дека народот не знае кој си да те ебам. Со љубов за... Од кај искочи? Од кај искочи ова? Бог да fucking чува. Ова ми е... Е, ова е, брат, постер, бе, ова е постер, бе. Госпоѓа Невена, така се прави, бе. Сликана дома, чап, единствена Македонија, чап, да си ја вратиме државата, чап, од секоја општина почнуваме, чап, ама, зашто е ова лево подредено? Зашто е ова централно? Зашто е ова другово све централно? И не ти треба ова ХТТПС и вергина. Не знам. Не знам. Исто, еве, многу битна ствар. Овие се во автокоманда постериве, билбордиве, кај Шумарски факултет, ондека на раскрсницата. Оддалеку изгледаат исти. Нели бе нешто имате некој си таму предизборен комитет, па сите ги праќате нешто на... Појма немам, не знам како функционира. Скроз исти, скроз исти билборди имате, друже. Значи, иста партија ли сте, ле? Значи, прво мислев дека се два кандидати од иста партија, озбилно, сега го зборам. И после гледам дека едниов е од Влен, другиов е од Знам. А Влен дали значи знам? Број. Бројови. Не знам кои други партии се, стварно политика не, нит пратам, нит гласам, нит ме интересира, нит ме заболе за нив, да ти кажам право. Ама, од графичка гледна точка, ова е најголемото срање од избори, од изборни материјали кои што се направени до сега. Нема, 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 ај што нема конзистентност, ај што нема естетика, ај што нема основи на графички дизајн, ај што нема ништо на нив, значи, ај што, пази, има премногу на билбордите, а нема ништо. Значи, кога ќе направиш премногу гужва на некое место и немаш нешто да се одвои, да се направи, да се разграничи, онда ти автоматски немаш ништо, брат, џабе, џабе потрошени државни пари. Е, ако ништо друго, е, ти што гледаш, гледај како си играат курот со твоите пари, брат. Значи, твоите пари се даени тамо на некое дизајнерче, некое внуче тамо на некој од партија, а е направи нешто, склопи да ти ја му канва. Друже, дај бе да му еба мајката, бе. Ма, еј, малце, малце, малце. Пиши у коментар што те интересира во врска со дизајн. Прати слободно ако имаш некој друг предлог, друг дизајн што го немам видено, што не го опфативме во видеово, може да се прави второ видео, зашто дефинитивно има доста материјал за зборење и за јадење гомна. Па дури ако сакаш, ако ти е интересно, еве предлог, идеја, да правам редизајн на политичките кампањи, на политичките постери директно на каналов. Значи, како ја би ги преправил, како би ги направил и така натака и така натака. Тоа е тоа за денеска. Лајк, шер, сабскрајб, Patreon, join. Тоа е тоа. Се гледаме.